Само пред неколку денови беше реализирана иницијативата на младите деца од населба Тунел за безбедно игралиште. Господин Стевче Дечев на социјалните мрежи сподели дека ветувањето исполнето, ветено сторено. Беа поставени кошот, едното голче, а денес и заштитната мрежа. На детската младинска игра сега ќе нема крај. Дервен ги исчисти паднатите гранки и ги подсреди крошните на дрвјата. До целосна реализација деновиве. Децата, младите, но и повозрасните од новите згради сега ќе имаат безбеден простор за спорт и рекреација. А се започна со една мала детска иницијатива која споделивме со вас на социјалните мрежи. Тој упати благодарност до Општина Велес и градоначалникот Коцевски, извести дека Колска го подготви кошот, фудбалската школа ФК Борец Јуниор Велес донираше фудбалски топки и дресови, а најави дека деновиве доделување и на баскетите кои што ќе ги донира автошкола 3М. Сѐ се може кога има добра иницијатива и конструктивна соработка. Спремни за нови спортски успеси, напиша Дечев на социјалната мрежа Facebook. Ова е само еден мал пример што сѐ можеме да создадеме доколку се сплотиме и работиме заедно. Петар и Марко, може ли да ни кажете зашто тоа?